никакво насилство не оправдуваме, насилството е лошо. Ние 60 дена сме на улици, со љубов, со добра енергија, мирни, достоинствени, горди. Денес се обидува да направат државен удар. Се случи народ. Никој тоа не може да го контролира. Меѓутоа едно е јасно. Тука сме, и овде кака што сме ќе останеме, се до конечната разврска на ситуацијата. Така што кажам, ми сте многу одамна. Нема потреба тука да има ограда. Нема ограда меѓу граѓаните и нивното собрание. Ние сме оградата, ние сме црвено-жолтата линија која го брани овој законодавен дом. И ние ќе останеме тука. Ќе останеме тука, точно каде што сме. Ова нема да е само долга вечер. Ова може би ќе се долги ден, два, три, пет. Може би ќе се долги две, три, пет недели. Ама луѓе, немаме друга опција. Немаме каде од овде. Ќе се организираме во смени, како и да треба. Остануваме тука. Сите ние за заедничка Македонија. Сите ние кои ја сакаме оваа држава. И нема да дозволиме никој да ја наштети. Остануваме тука. Остануваме тука до конечната разврска. Ова што денес се случуваше во собранието беше провокација на кој за жал некои подпаднаа и предизвикаа насилство. Насилството го осудуваме. Упорноста е таа со која ќе се бориме. Тука треба да бидеме. Заедно, во голем број, остануваме тука да го чуваме собранието.